Свадбите го вратија вирусот во Тетовско. 50-тина нови заразени со ковид се регистрирани за само една недела. Сѐ уште се правело типизација, па не се знае дали се работи за делта сојот. Главно заразените се од семејните прослави кои ги има секојдневно во градот. Печалбарите се дојдени во огромен број, па свадби се тераат на големо, без маски, без почитување на мерки и протоколи. Пракса која, ако продолжи, состојбата ќе биде уште полоша, алармираат здравствените работници. Пандемијата не е завршена, вирусот не е победен. Зголемувањето на бројката на случаевите во минатата недела од 5 и 7 баш се должи како ради тоа на непочитување на мерките и на препораките. Од минатата недела некаде имаме два кластери. Едниот е фамилијарен кластер, лица од исто семејство. Првиот случај позитивен ги заразил и останатите осум членови во семејството, а вториот кластер ни е кластер кој што ни се провлекува од свадба. Инаку, свадбите и семејните прослави само што започнаа и ќе траат цело лето, што воопшто не дава оптимизам дека во Тетовско состојбата со вирусот ќе се стабилизира. Но за надлежните немало место за паника, ниту потреба од дополнителни мерки. Најголем проблем и натаму останува криењето на контактите. Заразените пациенти не кажуваат точни информации за контактите, а со оглед на тоа што се од големи свадби, бројката може брзо да расте, односно да се создават нови кластери околу двата веќе постоечки. Во моментов во Тетово има 60-тина активни случаи, но нема хоспитализирани пациенти.